Промените мора да бидат изградени на здрави темели. Дајте конечно да покажеме дека од оваа наша мајка Македонија може да имаме достоинствено место за живеење на сите нас. Да ни останат овде младите, да не ни заминуваат надвор во јавана, во туѓина, да ги вратиме, дај Боже, ако може, и оние што заминале, оти ви тврдам со целото мое искуство, кое што го имам и во општественото живеење, и во политичкото живеење, и во деловниот сектор, и во земјоделието, и како граѓанин, и како упатен човек, можеме да се гордееме со нашата земја, со сето она што го имаме како ресурс и како потенцијал. Можеме рамо до рамо да изградиме Македонија, гордост на сите нас. Затоа посветено и внимателно да се посветиме овие месеци на градење на платформа на која што политичарите ќе дадат збор, ќе дадат ветување пред граѓаните, за да може да опстојат во идното реализирање на вистински програмски определби. Затоа настапивме со платформа, а не со програма. Платформа за да ја надополниме заедно со сите граѓани ширум Македонија. Држиме 29 трибини по државата, од кои што само 10 се во Скопје, односно 11 се во Скопје, а останатите 18 се ширум Македонија. За да научиме повеќе, за да ни кажат луѓето суштествени потреби, за да бидат вградени во еден документ кој што ќе биде преточен конечно во програма и наше ветување пред сите граѓани на Република Македонија.